Елизабета Митрева е професор на Факултетот за туризам и бизнис логистика на Универзитетот Гоце Делчев, а нејзината прва самостојна аматерска изложба, насловена како „Бакнато време“, ја изразува нејзината интима од почетокот на животот до сегашноста. Целта на изложбата е да влијае врз туризмот, секако и уметноста е поврзана со она што е туризам за нас. „Бакнато време“ ја насловив бидејќи отсликува дел од мојот живот. Сите оние елементи кои што како музик се вклопиле во мојот живот и ја креирале мојот животен пат, на некој начин успеав да го сликам преку сите овие платна. Техниката е акрил на платно, меѓутоа има и комбинирани техники кои што јас на некој начин низ сите овие години се обидував да пренесам дел од мојата душевна, духовна состојба, и во моменти на радост, и на тага, и на болка, значи како се чувствував, така го пренесував тоа на платно и претставува на некој начин слика и прилика на мојот животен пат. Рецензент на изложбата „Бакнато време“ е Ванѓа Димитриева Кузмановска. Таа за изложбата ќе каже дека е соединување на душата со времето и денешниот свет. Зачна со љубовта кон сликарството, како љубов што се открива после и повторно по редок сон. Елизабета Митрева на најдобар начин преку сликарството ја доловува интимноста со сегашноста. Темата е бакнато време, но во самата изложба постојат повеќе композиции на слики, значи од повеќе, од урбани средини, од природата, значи од нејзиното детство, значи повеќе теми кај што се склопени во една тема која се вика „Бакнато време“, во која авторката има поставено од нејзиното детство, значи од нејзиното детство, каде што растела во Велес, се до ден денес, кога таа живее во Скопје и вклучена во академската средина и е професор на нашиот универзитет. Изложбата „Бакнато време“ во Уметничката галерија „Безистен“ во Штип ќе биде изложена до крајот на оваа седмица.